Значи се почна предена недела, додека бев до Крст, често си одам на трчање да таму. Едноставно се запрепастив од глетката, беше прилично многу расфрлано со ѓубрина, важни марамчи на секакви ѓубрина уствари. И то ме мотивира едноставно, кога си дома да креирам настан, да пробам да мотивирам дел од народот, значи да се организираме за наредната недела, за денот на пролета тогаш беше, да направиме едно чистење, што најверојатно да се надеваме дека ќе ги разбуди прилепчани повеќе, да ја одржува тоа околина, првично Маркови кули, а и Селце и Волково и околината на Прилеп дефинитивно му треба чистење. Се надеваме дека тој со така ќе биде поддржано повеќе и од комуналец, од може би општината, значи ни треба едно заедничко иницирање. Да ни требаше едно, ни треба дефинитивно, значи едно собирање и тоа да биде повеќе кратно. Настано се одзви многу добро, значи се јавија многу луѓе, се пријавија. За жал се откажа веднаш после тоа неколку дена заради временските услови, врнеше снег, значи моравме еден ден пред настано да го откажиме. Меѓутоа многу луѓе се јавија, пишаја и по една недела тоа беше вчера, значи се собравме околу па не знам 30-40 души, нешто повеќе, кои што си ги снима по некое време, ама првично, бидејќи беше кажано тука, околу слончето се исчисти. Навистина се тоа се собраја огромни купови на ѓубре, имаме и слики, имаме и видеа, значи одзивот беше совршен, иако вклучувајќи и мои многу блиски луѓе, едноставно се откажаа во не можеа да дојдат. Значи нештото премина баш во една преуба акција, која што сакаме да се повтори следно за Селце, а после тоа и Волково. Здравје Боже, можеби после тоа ќе продолжиме. Се пријавија доста луѓе, се надеваме. Сакаме сега да изградиме една група на Facebook, значи за да има еден поефективно ширење на зборот да има. Значи ова да премини во една уба акција, затоа што имаше и прекрасни дружења вчера, значи нови луѓе си се пронајдуваат од градов, истомисленици, значи поврзување со нови контакти, нема ништо поубаво од тоа, заеднички додека ја чистиме нашата околина. Се и се што, значи можеше да се најди важни марамчини и кондоми во огромна мера, дефинитивно, и тука да ставиме сите акцент. Значи, сето тоа да се прибира. Сосеме во ред секој да си дојди тука, значи, меѓуто, ќубрето да си го носиме со нас, отпадоците да си ги носиме со нас. Најмногу најлончини имаше исто така, харти, секакви парталчина, па дури и облек имаше оставено, значи вклучувајќи фармерки, некои блузи, градници. Во сето тоа, каде се институциите? Ете така, каде се институциите на едни вакви региони кај што навистина треба да се одржува почисто еден апел, еве ова најдобронамерен без критика, да сите заедно да си ја одржуваме оваа средина, вклучувајќи почнувајќи од Маркукуле, второ Селце, Волково и четврта локација е Езерото. Значи, ќе се најдат повеќе локации сигурно, значи откако ќе се исчистат да се одржуваат чисти. Тоа е сета поента. Дали прилепчани можат да стекнат вакви чисти навики? Па јас видов дека да, значи се пријавија само иницијативно многу голем број на прилепчани, тоа беше најубавата работа. Значи, едноставно од еден креиран настан кој што го проширив на најблиските луѓе, на најблиските пријатели, се пријавија сами луѓе што едноставно не се познаваме сами, со групи на луѓе се најавија, значи во уште поголем број за следниот викенд. Тоа е прекрасно. Се гледа дека и мислам дека и јас лично ако не го почнев ова, ќе се најдеше некој што ќе го почнеше сигурно. Се виде дека има и такви самосетени луѓе.